Од 14.000 бракови колку што годишно се склучуваат во Македонија, 13% се малолетнички и тоа во најголем дел склучени со малолетни девојки од ромската заедница. Склучувањето на вакви бракови неретко се оправдува со традицијата, со вредностите и обичаите. Меѓународните закони ги забрануваат малолетничките бракови пред 18 годишна возраст со аргумент дека децата и адолесцентите не се доволно зрели да донесуваат одлуки за брак и семејство и дека раното стапување во брак може да доведе до трајни емоционални, физички и психолошки страдања. За девојчињата стапувањето прерано во брак значи уништување на можностите за образование и економски перспективи, но најстрашно е што се соочуваат со бременост која може да биде опасна по нивниот живот. Заради овие и многу други негативни ефекти од малолетничките бракови, Државниот совет за превенција на детско предстапништво поднесе иницијатива до Министерството за правда за измени на кривичниот законик со цел да бидат санкционирани оние полнолетни лица кои ќе дозволат да се склучи брак со малолетно лице. За оваа проблематика активности најавува и невладината организација за мултиетничко општество и човекови права од Штип. Во односи на малолетничките бракови можам да истакнам дека имаме тенденција на намалување, но сепак се уште постои овој проблем и превземаме одредени активности и за ова сметам дека во скоро време ќе организираме уште еден настан, баш во однос на превенција на малолетничките бракови, заедно со родителите, учениците, студентите, самата заедница и оние кои што се надлежни институции по однос на ова прашање, да продискутираме повторно заедно и она кои мерки би ги преземале заедно. И ние како граѓански сектор, а институциите, а и самата заедница да го вклучиме во овој процес за постепено надминување на овој проблем, бидејќи сепак допринесе и законот за задолжително средно образование да овие малолетнички бракови се намалуваат, но сепак ги имаме, се присутни кај нас и сметам дека треба да поработиме повеќе и покоординирано меѓу себе за да можеме да влијаеме на ова прашање. Во Република Македонија процентот на мажени девојчиња пред 15 годишна возраст е 1%, процентот на немажени пред да наполнат 18 години е 12%. Според податоците на Државниот завод за статистика, мнозинството од лица што склучиле брак на возраст под 20 години се девојчиња, околу 70%. Мнозинството од млади невести под 20 години се мажат за постари младоженци. Во Македонија склучување брак е дозволено на лица со наполните 18 години, а може да се дозволи за лица со наполните 16 години доколку достигнале духовна и телесна зрелост, за што мислење треба да даде соодветна установа. Согласно кривичниот законик, живеењето во вонбрачна заедница со малолетно лице или дозволувањето да постои таква заедница е кривично дело за кое е предвидено затворска казна од 3 месеци до 3 години.